Ова нема само да биде обичен концерт, некој ќе каже доста ги имаше во Скопје во последно време. Не. Ова ќе биде промоција и на она што го правиме, а што е ново, тоа е подготовка за новиот албум кој што треба да излезе наскоро, а е во кујната, се крчка во кујната на Суперхикс. И веројатно она што е побитно, што овие песни што ќе ги чуете новите и новиот сингл кој што е однеодамна пуштен, кој што се вика „После толку години“, ќе ги слушнете на овој концерт, затоа што веројатно, не веројатно, туку сигурно од 1 јануари 2016 година нашите песни по македонските медиуми нема да ги слушнете, од причина што ја веќе ова неколку пати го образложив, драго ми што има сега присутни медиуми и тука да го кажам уште еднаш. Од 1 јануари следува забраната за изведба и емитување на македонска музика на македонските медиуми низ Република Македонија, поради новиот штетен, односно новите штетни измени на Законот за авторски права, со кои што музичарите, изведувачите и авторите ќе добијат кикирики во иднина. Ние за кикирики немаме намера повеќе да дозволиме да се емитува нашата музика и Суперхикс е дел од таа иницијатива и затоа ги канам сите да дојдат и да не слушнат на 30 од, колку сме, само да видиме, од 22:30 до фајронд. До фајронд. И така, дојдете, слушнете ги сите оние хитови кои што сме ги правеле овие 21, еве, скоро 22 години и ќе уживаме, ќе се зезаме. А ако не можете од сега па натаму да не гледате и слушнете по македонски медиуми, ќе правиме концерти. Тоа е тоа. Бујрум, инаку драго ми е што се тука и нашите долгогодишни пријатели Дубиоза колектив и Кирил Џајковски, како што реков, ова е сѐ многу весело и разиграно, супер лајнап, немам што друго да додам. Уште еднаш благодарност и до луѓето од Општина Центар што не поканија и до самите нас што правиме толку добра музика за вас.